Управата за хидрометеоролошки работи најавува дожд проследен со стабилизирање на дневната температура во наредните денови. Утре ќе имаме само изолирана појава на нестабилност и тоа повеќе услови има во крајните источни делови од земјата, а во останатиот дел ќе биде стабилно, сончево со умерена облачност. Прогнозата за следните неколку денови во источниот регион е следната. Веќе во среда и четврток ќе имаме стабилизирање на времето со пораст на дневната температура. Кон крајот на седмицата, управата најавува повторно стабилизирање на временските услови со максимални 37 степени. Веќе достигнат некаде четврток и петок до 37 степени, меѓутоа повисоки температури не се очекуваат, додека во деновите од викендот ќе има и повторно, еве да споменам, услови за повремени локални врнежи од дожд и ретки грмежи, а дневните температури, значи сабота и недела, ќе опаднат за неколку степени.